На секој 100 жители во Македонија работат само 26 мина, од кои 18 се во приватниот, а 8 во државниот сектор. Тие 18 треба да заработат за плати, даноци и сите услуги на останатите 82, во кои спаѓаат пензионери, деца, невработени, администрација и оние кои се во Агенцијата за вработување, стои во последното истражување на Светска банка. Неодржливо е да имаме само толку малку број вработени во реалниот сектор во стопанството, бидејќи таму се создава новата вредност и од таму се алиментираат сите други потреби на една држава, на едно општество, пензии, здравство, овие другиве социјални институции, Министерство за одбрана, Министерство за внатрешни работи, сите институции во државата се наслоните на стопанството. И пожелно е тој број да биде не умно два пати поголем, туку може и три пати поголем, за да може државата со таа ново создадена вредност да ги покрие сите своји потреби. Во источниот регион сликата е идентична. Има неполни 190.000 жители, од кои 65.000 се вработени, 45.000 се во реалниот сектор, а 20.000 администрација. На нивната работа секој месец чекаат 30.000 пензионери, 80.000 деца и студенти и околу 10.000 невработени. Абе какво реално бе? Реално никош не е било. Посебно сега како се раструи Југославија, какво реално? Ни напред не беше сијајно, ама сега а пропада целата индустрија што беше кај нас. Е баш нек не имаше податок, вика кога беше Југославија 46% беше индустријското производство на националниот доход, а сега е само 12%. Па добро, логички полагајќи, мислам по сите закони и принципи на општата логика, најнормално дека не би требало да бири, меѓутоа дајме ги приликите дека стопанството веќе со деценија стагнира во нашата држава. Оваа состојба е можно благо да се подобри веќе оваа година, зашто експертите од 2,9 предвидуваат зголемување на економскиот раст на 3,12. Ова буџетскиот дефицит ќе го намали, но долгот на државата ќе се зголеми на 54,4%, предвидуваат од Светска банка. Во меѓувреме платите во Македонија растат, но не поради тоа што фирмите имаат повеќе пари, туку заради притисок за зголемување на минималните плати во трудоинтензивните дејности. Колку долго ќе трае тој притисок, односно до кога фирмите ќе можат да го поднесуваат, е не само неизвестно, туку и ризично. Од тука и анализата е дека уште само едно покачување на минималната плата во услови на незголемена продуктивност ќе предизвика големи проблеми во целото стопанство.